Тоа беше еден необичен град. Град без боја. Се наоколу е како да живееш во црно-бел телевизор. И возрастните беа такви. Сиви, студевни и постојано спремни за кавга. Но, во градот живееше и девојче со дарба да фантазира, и сите го задеваа зашто измислуваше зборови за речникот за значењето на боите на жителите од безбојниот град. Во него се опишуваше како изгледаат боите и што означуваат. Црвената значи лутина, зелената мрзеливост и така натаму. Девојчето... Шарената куќа е нов македонски анимиран филм, чиј автор е Билјана Крајчевска, аниматор Диме Георгиевски, илустрацијата е на Катерина Николовска, а зад гласовната нарација стои Александра Стојановска. Во анимираниот филм главен лик е девојче што има бујна фантазија и собствените емоции ги опишува со бои, иако живее во град што одамна станал сив. Девојчето тргнува во потрага по така наречената шарена куќа. Таму го наоѓа спасот за повторно градот да стане шарен. Како е да се живее во безбоен град во кој луѓето се сиви и лути едни на други, што треба да се направи за тој повторно да ги добие своите бои? Тимската работа и колективната грижа кон природата ќе го вратат шаренилото на градот. Тоа се главните пораки кои што може да се извлечат од новиот краток анимиран филм Шарената куќа, кој што е во продукција на 5+ фамилија. Анимираниот филм постигна големо внимание. Голем дел од коментарите се позитивни и се во насока дека е неопходна домашна анимирана продукција која што ќе има едукативна улога за младите, но и за возрасните гледачи. Филмот е објавен заедно со уште две кратки анимирани креации, кои што се исто така дел од продукцијата на 5+ фамилија. Другите филмови се Најдобро е да си свој и Измисленото другарче. Во нив исто така се вреднуваат пријателството, хуманост и меѓусебното помагање. Се беше во боја. Девојчето за прв пат во својот живот гледаше во боја. Од возбуда заспа. Патиките од сенката на дрвцато и добија магента боја. Сонуваше сон во боја. Шарена куќа, наоколу прекрасна шума со шарени дрвја. Возрастните од градот посакале и нивните куќи да изгледаат шарено и скришно ги сечеле дрвјата. Од лакомост не забележале дека всушност ја исекле целата шума. Кукичките во градот постепено пошаренувале, а од джаците чаделе во боја. Но поради сечењето на дрвјата, шарената куќа избледнувала и полека ја снемувала целата боја.